Велешката болница доби игротека. Надлежните решија да опремат просторија во која ќе престојуваат деца додека нивните родители завршат со прегледите на некој од одделенијата во болницата. Велат дека голем број родители честопати не можат да ги завршат неопходните прегледи поради тоа што нема кому да го остават своето дете. Затоа голем број од нив ги носат децата со себе. Но во иднина децата ќе може да престојуваат во веќе опремената игротека. Веќе ни е опремена просторија која што ќе биде во функција на игротека во скопот на детското одделение. Целта е, ако некој пациент кој што има мало дете, а треба да дојде да добие здравствена услуга во нашата болница, тоа дете да го остави, значи здраво дете, да го остави во игротеката одреден период, дека не ја добие здравствената услуга, после тоа детето да си го земе и да се оди во својот дом. Игротеката каде ќе престојуваат децата додека родителите ја добијат потребната здравствена услуга ќе започне да функционира наскоро. Во моментов тече постапката за исполнување на законските обврски. Се изработува и правилник за начинот на користење на просторијата. Чекаме само да се направи правилник, да биде според закон тоа и очекувам во текот едната недела да започне со работа таа игротека. Значи во интерес на задоволството на пациентите. Игротеката ќе функционира на детското одделение во Велешката болница.